Дали не се чувствувате општо како влада незгодно, затоа што пред само две недели, недела дена патувавте со приватен лет до Будимпешта, затоа се потрошени, сѐ уште не ги откривате информациите, меѓутоа претпоставките се дека се потрошени стотици илјади евра, а сега вака преку донации да се собираат донации за семејствата на 59 трагично загинати луѓе? Јас би се чувствувала одговорна ако би требала да поставам вакво прашање како што вие поставувате во моментов. Прво, манипулирате, не е точно дека ги криеме информациите. Одговор на прашањето за тоа колку чинеше патувањето имаше, очигледно не сте следеле доволно. Не сметам дека во овие тешки моменти треба да продолжам со било каков одговор на вака поставени прашања. Не манипулираме ние. Ние имаме испратено барања за информации од јавен карактер и владата ни нема одговорено, а веќе поминува и рокот овие денови. Мислам дека меѓутоа Претседателот на владата имаше одговор на ова прашање. Тоа не е официјален одговор на барање, се извинувам. Во владата постојат, дозволете ми да одговорам на тоа на што се повикувате, лица одговорни за слободен пристап до информации од јавен карактер. Вашето барање и одговор треба да дојде од лицата на кои што сте го поставиле. Јавноста е информирана за ова што вие сега го соопштивте. Во ред, што сметате дека јавноста е информирана.